Многу зависи со кој правиш муабет. Анегдотно имавме случаеви каде што, еј, ова ние можеме сами да го изградиме, ќе рече нивниот IT тим. После година и пол не знаат сѐ уште од каде да почнат, бидејќи не оде тоа така. Исто така од Европа видовме, и тоа некој дел и од Западна Европа, каде што овој тип на автоматизација, сакаме неќеме, има некој домино ефект, каде што голем број на вработени ќе треба или да му дадеш нова позиција, да ги доистренираш да работат со edge кейсови, бидејќи 80% од кейсовите ќе бидат веќе исхендлани, а гледаме дека не сакаат во Европа да прават каков и да било turnover на вработени, што малце се одбивни кон автоматизацијата, но тоа е секој пат и претходно ова се има видено, барем во Европа, затоа е секој пат 2-3 години покасно од Америка или слично е тоа што прво вика, не, ние нема да избркаме луѓе, а после 2 години сакаш неќиш, ќе ја воведеш автоматизацијата. Тоа е како промената од коњи во автомобили, веќе сите оние луѓе што ги чистеле улиците за од коњите и цела таа индустрија од околу, и таа била првите 2 години, не, ни нема, нема, но на крајот од денот ќе се преквалификуваат. Да.